Драги сограѓани, дојдоа на власт со ветувања за подобар живот и повисоки плати. Кога доаѓаа на власт пак беа нагласни дека додека немало правда, немало мир. Не се колебаа да ги злоупотребат семејните и другите лични трагедии. И не им беше тешко да уриваат, да уништуваат, да деградираат цел еден систем. Отровот кој се посеа во општеството предизвика омраза, завист и нетрпеливост. Ветуваа чуда. А сега кога се на власт молчат за неправдите. Хладнокрвните убиства ги третираат како статистичка евиденција во црните билтени. За владата тоа се обични насилства, а не свирепи убиства. Животот, личните трагедии, за црнетите семејства не им се така атрактивни и важни како порано. Нема да чуете анализа за тоа дека луѓе умираат во ходниците во болниците, додека пак здравството сѐ уште е недопрено од животот кој толку многу го ветуваат. Нема да чуете ниту за тоа дека има недостиг на инкубатори за бебиња во гинеколошко-акушерската клиника, за тоа дека плаќаме највисока цена на бензин, дека од сиромаштија умираат луѓе, за тоа дека над 800 криминалци ослободија, дека престрелките и физичките насилства се болното секојдневие кое што го мачат секој родител, секој еден човек. Сѐ е поинаку од удобните кабинети и скапо платената пропагандна машинерија, која забрефтува пред налетот на суровата реалност која не може да се сокрие. А одговорност? Одговорност нема ни случајно. Нема затоа што немаат образ, ниту чест и достоинство. За власта зборот не е збор, ниту делата реалност. Нема ниту датум за преговори со ЕУ, ниту безусловна покана за НАТО. А нема затоа што имаме неспособна влада. Мора да престанат поразите, а одговорот за тоа е секој еден од вас. ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да се бори со сите своји сили против ова зло кое што го живее секој еден сограѓанин. Затоа и ќе продолжиме да протестираме и ве повикувам оваа недела во 13 часот во Кавадарци на протестен марш кој ќе започне од кружниот тек Сашко Гешковски до спомен плочата и паметникот во Кавадарци посветен на формирањето на првиот комитет на ВМРО, после Солунскиот. Македонија ќе победи, Македонија се буди. Ве чекаме, придружете ни се.